Дизелот поевтинува за половина денар, а бензините поскапуваат за половина денар од утре. Регулаторната комисија за енергетика објави дека дизелот ќе се продава за 80 денари по литар. Новата цена на 98-цата ќе изнесува 86,5 денари, а на 95-ката 84,5 денари за литар. Малопродажната цена на екстра лесното масло за домаќинство не се менува, односно е 79,5 денари за литар. Мазутот минимално поевтинува за 0,79 денари и новата цена ќе биде 41,49 денари за килограм. Премиерот Мицкоски задоволен што во Македонија и натаму се точат на ефтини горива, дури и во услови на продолжување на воените действија на Блискиот Исток. Тој вели дека по крајот на кризата и стабилизацијата на цените ќе се менуваат акцизите, односно акцизата на дизелот ќе оди нагоре, а акцизите на бензините надолу. Мислам дека акцизите треба за едните и за другите горива да се нивелираат, со тоа што едните ќе се намалат, а другите ќе се зголемат. Такво е впрочем искуството и примерот со сите соседни земји. Никаде немаме поевтин толку драматично дизел отколку што е безоловниот бензин. Секаде во принцип дизелот е поскапи, тоа многу поскап од безоловниот бензин, така што ајде нека легнат работите, нека конечно дојде очекуваниот мир и да почнеме да размислуваме во таа насока. Мицкоски е оптимист дека цените на основните прехранбени производи ќе се стабилизираат и нивната инфлација ќе се сведе на 3%. Тој тоа претходно го договори со трговците и вели ќе направи се за тоа да се случи. Напомена дека лично ја надгледува анализата на 600 до 700 производи и движењето на нивните цени во последниве месеци. Дека треба да работиме, ќе работиме и јас лично, ви велам, работам на методологија на идентификување на тие 600-700 производи кои што статистички се мерат и директно на нив ќе одиме ако треба фактура по фактура, еден по еден производ ќе ги анализираме каде можеме да покачиме и како можеме да покачиме. Така што ова е една темелна операција која што лично ја водам и очекувам да има многу скоро резултати кои што ќе бидат видливи на терен. Доказ за успешните економски политики и борбата со растот на цените, премиерот гледа во потврдата на Европската статистичка агенција Eurostat дека основната потрошувачка кошничка во Македонија е најевтина во Европа, со 49,7% од европскиот просек. И покрај тоа што признава дека тоа не е доволно, вели дека е добар демант на оние кои тврдат дека борбата со инфлацијата не е во фокусот на оваа влада.